Почитувани, добар ден. Ги следите вестите на Канал 8. Општина Кочани планира да ги реконструира оштетените делови од плочникот во Трговскиот центар. Веќе е објавен повикот за избор на изведувач на градежните работи, за кои се планирани околу 230.000 евра. Општина Кочани го објави тендерот за уредување и поплочување на површините во Трговскиот центар. Според јавниот повик за избор на изведувач на градежните работи, што е објавен на електронскиот систем за јавни набавки, предвидено е да се направи реконструкција на површина од 2800 метри квадратни. Работите ќе се изведуваат на потегот од платото пред Телеком, на југ кон павилјонот пред кулата Треска, а на исток преку тунелот до паркингот. Проценетата вредност на трошоците за набавка на материјалот, како и за изведба на реконструкцијата, изнесува 14 милиони денари, што целосно се обезбедени од буџетот на општината. Според техничката спецификација, шеталиштето и скалите во Трговскиот центар ќе бидат поплочени со гранитни плочки, а овој простор ќе биде и осветлен со вградени подни LED светилки и рефлектори. Планирано е да се постават и клупи, со што треба да се подобри функционалноста и естетскиот изглед на една од најпрометните површини во централното градско подрачје. Реконструкцијата на овој дел од плочникот во Трговскиот центар ќе овозможи да се вгради и одвод за атмосферската вода. Крајниот рок за доставување на понудите за изведувач е до 9 август, а според јавниот повик во тендерската постапка, избраниот изведувач ќе има рок од 7 месеци да ги комплетира градежните работи. Повеќе години стои во место проектот за изградба на дом за стари и изнемоштени лица во Кочани. По презентацијата на идејниот проект и најавите дека преку јавно-приватно партнерство ќе се бара инвеститор, останува отворено прашањето дали тој објект е приоритетен или предност треба да им се даде на инфраструктурни и комунални капацитети. Пред околу 5 години за прв пат беше представен идејниот проект и дојде најавата дека во Кочани се планира изградба на дом за стари лица. Иако локалната самоуправа уште во периодот кога проектот беше само предлог ја одреди и локацијата на објектот во кругот на поранешната касарна, тоа досега не овозможи негова реализација. Подготвителните активности само на почетокот течеа забрзано, а потоа подзастанаа, па објектот и понатаму е само на хартија. Во разговорите кои ги имам во последно време зачестени со раководството и со министри од владата, разговараме што е најприоритетно на општина Кочани, бидејќи општина Кочани ќе добие уште некој проект, меѓутоа ние треба многу добро да размислиме што е тоа што е приоритетно и најважно за општина Кочани, и токму овде се кршат и копијата дали владата надвор од другите проекти кои се приоритетни за општина Кочани, како што се инфраструктурните проблеми, патишта, канализација, водовод од реконструкцијата, дали ќе изнајдеме и додатно средства за изградба на старичкиот дом или пак ќе се определиме за некој друг приоритет. Тоа веројатно во текот на овие неколку месеци ќе го знаеме и ќе го соопштиме на јавноста. Подршка за изградбата на старечкиот дом во Кочани пред неколку години беше дадени од Министерството за труд и социјална политика, од каде било оценето и станува збор за добар проект што заслужува внимание. За изработката на техничката документација за објектот беа потрошени околу 2 милиони денари, од кои дел се обезбедија преку Центарот за развој на Источниот плански регион. Освен изработката на главниот проект, со овие пари требаше да се направат и потребните геомеханички и асеизмички испитувања на теренот во касарната, каде што требаше да биде лоциран објектот. Почетните пресметки тогаш покажаа дека за негова изградба и комплетирање неопходна е сума од околу 1,5 милион евра. Со оглед дека се работи за поголема сума, која што општината ја нема на располагање, прашање е дали ќе се најде заинтересиран инвеститор за реализација на проектот, односно дали тој треба да добие приоритет пред решавањето на другите инфраструктурни проблеми. Договорот со МАК Петрол за снабдување со нафта на земјоделците е потпишан. Само се чека на пристигнување на персонализираните картички кои им се потребни на земјоделците да си подигнат нафта за своите земјоделски машини. Од Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството Кочани апелираат на трпение кај земјоделците во однос на добивање на картичките кои што се очекува да бидат готови за неколку дена.
Земјоделците да бидат трапеливи во однос на добивањето на така наречените персонализирани картички за користење на зелена нафта. Истите би требало да ги добијат до крајот на овој месец, односно за неколку дена, истакнуваат од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството Окочани. Во овој момент договорот со снабдувачот со Адемак Петрол е потпишан, значи во тек се изготвување на оние картички, персонализирани картички кои што земјоделците ќе ги користат за подигање на својата нафта од помпите на Мак Петрол. И се чека, значи, моментот, точната дата и ние не ја знаеме, очекуваме да бидеме информирани кога тие ќе можат да пристапат кон подигање на нивната нафта. Со оваа мерка државата ќе им помага на земјоделците при набавката на гориво за механизацијата, со тоа што ќе покрива 30% од нивните трошоци. За таа намена, годинава од буџетот се потрошени 200 милиони денари, односно 3,3 милиони евра. Со мерката ќе бидат опфатени 55.000 земјоделски стопанства, а во согласност со изработената методологија, висината на поддршката е утврдена според големината на површините и типот на земјоделските култури. Компанијата која го доби тендерот има рок од 60 дена да ги изработи сите платежни картички, кои ќе бидат персонализирани, а земјоделците ќе можат да купуваат исклучиво евродизел гориво за земјоделска механизација, за да се избегнат било какви злоупотреби. Картичките ќе им се доставуваат на земјоделците преку подрачните единици на Министерството за земјоделство. Африканска чума и се заканува на свинската популација. Кај нас досега не е регистриран случај на заболено животно, но надлежните преземаат мерки за заштита. Воведен е мониторинг на фармите и на ловиштата, а се организира и контролиран одстрел на дивите свињи. Поради годишните одмори, царинските служби прават засилени контроли кај патниците за евентуално пренесување по големи количини храна од животинско потекло. Одгледувачите на свињи во селските домаќинства да ја почитуваат забраната за чување свињи на отворено, односно свињите да не се пуштаат на паша, бидејќи постои можност да бидат во контакт со дивите свињи кои се исто така преносители на вирусот. Ловџиите, ловните друштва, шумските работници и собирачите на шумски плодови да го пријават секое угинување на диви свињи кои ќе го забележат до официјалните ветеринарни станици или до најблиското ветеринарно друштво. Со ваков апел излезе Агенцијата за храна и ветеринарство по појавата на лесно преносливата болест африканска чума кај свињите, која што ја има во Бугарија. Кај нас досега не е регистриран ниту еден случај на заболено животно, но надлежните преземаат мерки за заштита. Забранет е увоз на месо од земјите каде што ја има болеста. Воведен е мониторинг на фармите и на ловиштата, а се организира и контролиран одстрел на дивите свињи. Писменото соопштение од Агенцијата за храна и ветеринарство пристигна и ке ветеринарите од Кочани. Истакна Ѓорѓе Атанасов, ветеринар од Ветмет од Кочани, кој рече дека болеста не е опасна за луѓето, но брзо се шири и е погубна за свињите. Особено се големи економските загуби ако навреме не се интервенира и спречи. Атанасов истакна дека ќе се спроведе санитарен одстрел во ловиштата, пошто ќе се земаат и мостри за анализа. Од агенцијата апелираат граѓаните што патуваат во Бугарија и во другите земји, каде што е потврдено присуството на африканската свинска чума, при враќање во земјава, во личниот багаж, да не носат храна од животинско потекло. Во спротивно ќе им биде одземена. Засилени се контролите на граничните премини и од страна на официјалните ветеринари и од страна на царинските службеници, а поставени се и бариери за дезинфекција поради зголемената фреквенција на патници со оглед на летните одмори. Преполна дискотека, многу забава и летни лудории. Успешно помина летниот фестивал што викендов се одржа во дискотеката Аква во Кочани. Еуфорично, лудо и забавно. Вака помина долго најавуваниот Аква Самар фестивал што се одржа викендов во дискотеката Аква и на базенот во Кочани. Младите кои беа присутни на 3-дневниот фестивал коментираа дека вакво нешто му недостасуваше на Кочани. Имаше гости најголем дел од Кочани, но и од соседните, како и од подалечните градови од земјава. Првата вечер дискотеката Аква ја наполнија млади луѓе слушајќи ги Брас Брадърс и Гери Никол. Вториот ден од фестивалот започна со дневни пена забави и настап на познатите Два Бона, за да заврши преполно и незаборавно вечерта со ДНК и познатиот Раста, кој што сите нетрпеливо го очекуваа.
Фестивалот заврши во неделата со колори пена парти и познати диџеи. Сумирано, организаторите се задоволни од бројот на продадени билети и од тоа како помина целата организација. Во сите 3 дена имаше силно обезбедување заради превентивно спречување на несакани инциденти, но за среќа помина се во најдобар ред. Организаторите велат дека ова е втор поред Аква Самар фестивал, што се организира во Кочани од ваков тип, кога ја собира целата млада популација од Кочани и од цела држава, и истакнаа дека со вакви фестивали ќе продолжат и во наредните години. Инаку, до крајот на летото дискотеката Аква и базенот продолжуваат со работа со исто темпо. Во дискотеката Аква ќе има настап на познати диџеи и гости од странство, а базенот и понатаму ќе работи до крајот на летото, каде што граѓаните ќе можат да најдат разладување од летните горештини. Следува информацијата од спортот. Викендов фудбалскиот клуб Осогово на домашен терен го одигра вториот пријателски контролен натпревар. На стадионот Никола Мантов гостуваше тимот на Плачковица од Радовиш, а средбата заврши без голови. Во рамки на подготвителните активности пред почетокот на првенството во втората Лига Исток, екипата на фудбалскиот клуб Осогово го одигра и вториот пријателски контролен натпревар. Во неделата попладне на стадионот Никола Мантов гостуваше второлигашот Плачковица од Радовиш, а средбата заврши без голови. Со тоа домакините го повторија резултатот од првиот пријателски натпревар што пред 10 дена се одигра во скопското село Кадино со тимот на Илинден. Натпреварот во Кочани беше добра можност за проверка на подготвеноста на фудбалерите, иако исклучително топлото време им беше трет противник на двете екипи. Поради тоа, играта на теренот се одвиваше претежно бавно, а двете екипи имаа само по неколку посериозни шанси за гол. Во првиот дел Манов пропушти 2 прилики да ја затресе мрежата на Плачковица, пошто се замина на пауза. Во вториот дел се играше претежно на средината на теренот, а проблем за играчите од двете екипи во тој период представуваше и силниот ветар. Забележливо беше дека гостите играат мошно и грубо, па пред крајот на првиот дел нивниот капитен доби црвен картон, откако претходно заработи жолт. Подготовките на Осогово продолжуваат со трет пријателски натпревар, што е закажан за среда во Струмица, каде нашата екипа ќе се сретне со Беласица. Почитувани, временската прогноза беше последната информација во ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.